Некогашниот центар на град Кочани, местото познато за повозрастните како рај. Онаму каде што се направиле безброј веселби, денеска е слика одблизу слична на хорор филм. Разрушена внатрешност, грмушки и трева од страната, отпадок и смет веднаш против самиот плоштад во град Кочани и зградата на општината. Граѓаните велат се сеќаваат на ова место, ама моментално сликата е многу грда, а веќе вака е повеќе од една деценија. Добро си беше, за ини там свадба си правиме на ќерка ми. Се беше окей. Поодамна е, но 20 години има сигурно беше, 10-15 тука. На овој простор денеска се прави се што не треба. Вознемирувачко е за Кочанчани, бидејќи се наоѓа речиси во самиот центар. Просторот е приватен, па и од локалната самоуправа не можат да сторат ништо конкретно. Иако во неколку наврати, како што истакна градоначалникот на Кочани Николчо Илиев, нелегално влегувале и го чистеле просторот. Првин, локалната самоуправа нема право да навлегува во приватни имоти. Вие добро го дефинирате дека тоа е приватен имот и дека на вистина ние немаме право да влегуваме во тук имот. Имаше во неколку наврати поплаки од граѓаните дека има поголема количина на смет. Ние влегувавме и тоа, кажувам, значи, неовластено и мислам дека тоа не е во ред што го правиме. Ангажирано е јавното предпријатие. Се што е израснато од дрва, а се повеќе во јавна површина, значи, излегуват од оградата, ќе бидат уредени. Значи, тоа што е можно и што е надвор од имотот, ќе биде средено. Како хотел турист, ова место работеше во 70-тите години, каде се правеа забави, прослави и игранки. Ова не е прва реакција на граѓаните во Кочани. Предходно истите се жалеа на неподносливата смрдеа која се ширеше од овде, бидејќи несовесни граѓани овде вршеа нужда.